Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово денес организираше отворен ден за сите матуранти од цела држава кои сакаат да го продолжат своето образование. Тие можат да добијат повеќе информации за програмите кои се нудат на шесте факултети во Тетово и во Скопје, како и за можностите за стипендирање. Значи, тие ќе имат непосредни средби со професорите, со актуелните студенти и со сите тука чинители, професори, значи, каде што ќе се информираат во врска со најновите програми кои се нудат иновациски во склоп и во хармоничност со другите студиски програми и со пазарот на трудот, не само во држава Република Македонија, туку во регионов, значи Западен Балкан, Европа и во Соединетите Американски Држави, бидејќи профилот на нашиот универзитет е таков, значи со еден меѓународен карактер. Тука, значи, преди се студентите, новите, идните студенти ќе можат да се информираат во врска со студиските програми кои се нудат, еве, во зградата кај што се наоѓаме сега, значи во Факултетот за бизнис и економија, Факултетот за современи и технолошки науки, Факултетот за јазици, култура и комуникација, Правен факултет, Факултетот за модерни современи науки и новиот, како што реков, шест факултет, тоест Факултетот за здравствени, односно медицински науки, кој што ќе почне да функционира од оваа академска година, односно од академска 2022-23 година. Мислам дека својствено на барањата на студентите, ние со една голема академска и научна одговорност креиравме такви програми, кои програми веќе се хармонизирани со сите програми и со пазарот на трудот, како што реков, во светов. Значи, идните студенти ќе станат генерации на знаење, тие се дигитална генерација, би рекол, кои понатака ќе продолжат и верувам дека ќе имаат успешна кариера, како што и досегашните студенти кои според нашите мерливи податоци се некаде 70% вработени, и тоа во сите сектори, вклучувајќи го јавниот и приватниот сектор, како и непрофитниот сектор.